Јас сме назад во отворената програма. Денеска имаме три исклучителни позитивни приказни за излекување од рака. Слушнавме и двајца наши гледачи кои што исто така има инспиративни приказни. Сето ова го правиме за да им дадеме надеж, сила и енергија на сите семејства, на сите оние што боледуваат од некаква болест. Во овој втор дел од отворената програма ќе зборуваме за тоа колку излекувањето од оваа тешка болест ги променило нашите гости, односно да даваат приоритет на одредени работи во животот, кои што предходно, додека пред да заболат, се нервирале за секакви ситници и така натаму и така натаму. Меѓутоа, предходно, пред да продолжиме со разговорот овде, ќе го повикам Ване во кујната да видиме што прават нашите момци и девојки таму во тој дел од студиото, а подоцна ќе ги прашаме, се разбира, и останатите гости во публиката за тоа што, за тие успеси што ги имаат направено во последно време. Ване? Александар и Ивана ни се тука, изминати е час, цело време така посветено си работеа на подготовка на денешната храна. Кажавме дека подготвувам Ивана полнето пилешка со моцарела, блитва и сува смоква, сос од пченка, прилог пире од компири и на крај ќе имаме едно убаво ресторанско сервирање. Ти, Александар, сте студенти на Факултетот за туризам и угостителство тука во Скопје. Неодамна се вративте од надпреварот во Струмица, каде што освоивте бронзени медали на гастром 2017. По колку години имате? Да, јас сум 20, исто колегата Александар 21. На 20 и 21 година бронзени медали веќе ви честитам. Бронзени и сребрени медали. Ви честитам за успехот. Навистина сте доста млади, успешни во она што го работите. Кога прв пат подготвивте нешто, ама вкусно. Нели, како деца секогаш експериментираме, правиме нешто, родителите ни се мрштат. Ако загориме, ако го испржиме повеќе од што треба, кога беше првиот ваш успех во кујната? Всушност, ни јас, ни Александар немаме некое многу големо искуство во кујна. Првото искуство ни беше лани, на истиот тој надпревар, Гастромак, но 2016 година. Таму го направивме првото вкусно јадење, па потоа продолживме со други темпо, да. Имаме, може да ги земеме, или може една од камерите тука да ги регистрира дипломите и бронзените и сребрените медали. Ова не ви беше, предпоставам, Александар, прв надпревар, прво искусство. Да, значи ние имаме учествувано повеќе надпревари. Имам учествуваме, како што спомна колешката Ивана, лани на Гастромак 2016, каде што освоивме исто бронза и сребро. Потоа учествувавме во Босна, на вкусија Босна, каде што таму освоивме исто два бронзени и два сребрени медали. Потоа во Хрватска, на островот Брач, учествувавме на Бисер Мора над преворот, на кој освоивме две бронзи и една сребро. Таму се надпреварувавме тимски, бевме три тима. Од факултетите, од што се од Евгелија, од Штип. Ве оставаме во кујната, имате уште да ни готвите, така? Допрва следува најинтересниот дел, сервирањето. Ние цело време ве фаќаме со една од камерите, затоа бидете сериозни, бидете посветени како и до сега. Младен и Марија, не ни заспавте, таму ни се севиште, сигурно ги интересира и темата која што ја имаме. Подоцна ќе додам и доке вас, за да поразговараме и за преостанатиот дел од оваа тема која што имаме со нашите студенти. Бубе? Така и тие имаат еден вид успешна приказна во она што го работат. Ние пред рекламите застанавме некаде околу маслото од канабис. Кажа Филип како дојде до рецептот, како дојде до Рик Симпсон, оно што го откри всушност маслото од канабис како лек против малигните болести. Како беше на почетокот, кога, како се дозна овде во Македонија? Ти ли беше тој што беше поборникот да се дознае за да им се помогне на дечињата што се борат со малигни болести и на сите луѓе во Македонија, или тоа су само од човек на човек, од искуство на искуство? Работев во компанија една за специјални ефекти за филмови. И нели таму има голема компанија, повеќе луѓе работиме. На колешка, мајка ѝ беше болна, она колешката знаеше дека екипа користи рекреативно, екипа одлезени колеги користи рекреативно канабис, и она исто така случајно дознала за Рик Симпсон на интернет. И дојде да ни побара, као знам дека вие пушите,
ми треба масло за нели за мајка ми дека е болна, а ние ја тогаш више знаев што е како е и она беше првата за која сум направил масло нели освен за мене, за некој друг. И он има супер резултати на почеток. За жал престанаа со маслото зашто тоа ви кажам видов резултати и мислеа дека тоа е тоа. Направија пауза. За жал канцерот се врати, ама првичните резултати кај таа жена беа неверојатни. А всушност искуство покажа дека маслото треба да се користи. Они значи почна мислам, они први кажаа на еден на друг, после други луѓе што го видоа тоа колеги од работа, значи почна се шири. И така значи Филип сега глава не може да не планирав да се случи ова што се случи. Сега мислам не ми беше план дека ќе станам некаков активист дека ќе се борам за легализација на марихуана, значи не најдалеку од тоа ми беа плановите за живот. И ова спонтано, значи све што се случува спонтано. На рекламите ми открија дека Филип случајно ја сретнал госпоѓа Томовска некаде на улица. Во време кога... Ништо не е случајно. Никој не веруваше во тие работи, да. Па да, се сеќавам дека ве сретав на улица, тоа беше моментот. Ви кажав дека, знаејќи ја вашата претходна ситуација, ви кажав, ама тоа знам дека некако не ме сфативте за озбилно. Не, луѓето околу мене исто не сфаќале озбилно. Да, точно. Во тоа смисла. Не се лутам ја, во тој период, значи на почеток и тука беше многу тешко, зашо повеќето се смеја. Многу се скептични, многу луѓето не ти верува. Морал, значи не можам друг да убедувам, ама родни не сум убедувал, значи сум се карал, некој прифатиле, некој не прифатиле. Сега, исто така, малце сум разочаран, зашо нели, на почеток никој не знае, мислиш кога ќе дознаат, одма вака све ќе се смени, еве се сите знаат, па ништо не се смени. Зборувам ми за тоа, Јована, и ти своевремено користеше делот? Користе се. Се користев алтернативно. Никогаш не сум била скептик за ништо во животот. Посебно во една таква ситуација, кога болидуваш од малегна болест, па луѓето се доведуваат во ситуација да... Па не дека учајно. Не дека учајно. Во ниту еден момент не бев учајна да пробам нешто што јас сметам дека не е за мене лек. Како што вели Филипа и госпоѓа Томовска, за се треба човек да се информира. Значи, мене пред да ми беше понудено било што, од типот на чаеви, на билки, на, не знам, посебни медови ми носеа, секогаш ќе седнев на интернет да видам како оваа структура што јас ја имам ќе реагира со тоа што ќе ми го понудат. Па ние сме млади луѓе, образовани сме, тама не работа ако не знаеме да провериме, нели? Па се консултираш и со Филип, многу пати сме се консултирали и телефонски, лично сме се виделе. Јас не отфрлам ниту еден метод и апсолутно мислам дека се може да ти помогне доколку се ускладиш со одлуката. Е сега, пошто они одлучиле двајцата да се оперираат надвор. Јас имав сосема спротивна одлука. Јас однатвор дојдов тука. Ама јас кога го решив тоа за 3 дена, значи мене на 19-ти ми беше диагностицирано, на 23-ти веќе слетав во Скопје со еден куфер. Цели 30 години ги спакувавме во еден куфер со моето семејство и дојдовме тука. И ние бевме среќни со одлуката што ја донесовме. Јас не се секирав што ќе биде за 3 месеци, за 6 месеци, за една година. Па вие тргнувате на патување, вие не гледате патот од Лондон до Скопје. Вие ништо не гледате, гледате пред себе 10 метри и му верувате на тој што ве вози дека ќе ве однесе на вистинската дестинација. Како што јас му верувала на Филип во неговите совети, верувам во енергијата на госпоѓа Томовска, верувам во терапијата на господин Никола Васев и доктор Нино Васев, мојот онколог. Јас верувам во сите во кои одбирам да верувам. Ако сум скептик во нешто, тогаш го држам тоа нешто понастрана од мојот живот, за да не ми се прифрли таа фреквенција внатре. Госпоѓа Томовска, што користавте вие тогаш своје времено? Јас морам да признам, бидејќи сум и по возрастна, имав само слаба хемотерапија и ништо повеќе. Во однос на исхраната? На исхраната седнав и размислував. И почнаја алтернативна исхрана како што. И јас седнав да си направам едно резиме како сум се хранела до тогаш, како да почнам сега. И си отидов на заразава, многу салати. Месар си бев, морав да каснам малце месо, а така добро, малце бифтек или нешто, колку да замешам во салатите и така. Али тоа го правев подолг период и чувствував дека се чувствувам свежо, фино, промена, нели така.
И продолжив повеќе години, така се хранев. Е, сега како по-стара, све е тука со мене, ама пак внимавам, мислам. Не ли? Мераклија бев на многу сладки работи и да правам и све и така натаму. Ке правам, ама ке каснам. Мераклија сум, ама од време на време. Значи, не да седам да си знаја, да ме така мислам. Човек и да немал болест, треба стварно да се раната да внимава. За да не дојди до болест. Мислам, од исхраната не носи болест. Што најчесто ги советувате во Животна искра, сите оние што се дел, што доаѓа? Ние сите се советуваме, едни со други. Кој како предпоставувам дека имате најголемо влијание. Па не најголемо влијание, сите сме исто. Затоа што сите сме биле од рак на дојка, па покасно и од други канцер заболувања и така натаму. Али прво од рак на дојка се дружевме. Но по, од 90-та година имавме желба да одиме, да ги посетиме децата на детската клиника, на Хемато-онколошкиот институт, да видиме што се случува со нив. Затоа што ние бешме оперирани сите мајки. И сакавме да видиме што се случува со децата. Имаше многу леукемија, како и сега и така натаму. Многу други заболувања. И многу не интересираше тоа. И повеќе години одевме таму исто. Значи, и кај пациентките на тораковаскуларна хирургија и на радиологија. И ден денес одиме, ги посетуваме, се дружиме низ целата република. Мислам, вратата е отворена за секој што сака помош. Али мислам дека индивидуално е кај секој пациент. Прво треба психички да се преиспита, да е силен, дека ќе преброди, затоа што некој во почетокот болеста ја чувствува. Ама, на жалост, повеќе мина ја чувствуваат многу касно. Кој се манифестира? Нели така? Веќе која се манифестира, па... Некогаш и не се дисциплинирани пациентите, мислам, со на терапија. Некогаш така, и од страф не одат на... Па да, да се да. Прегледат. Па мислам, не е така лесно све што ќе преживееш. Прво одма мислат, например, сум имала случаи, млади жени, ќе се сретнат со мене, не се познаваме. Прво што ќе ме праша, има долга коса, например. Што цел живот ја негувала и така натаму. Прво ме прашува дали ќе падне косата. Она не гледа да ме праша за хемотерапијата, што ќе преживе, како ќе преживи и така. Значи, она... Естетскиот момент. Да, естетскиот стрес да добива унапред, кога ќе испомнат. А не гледа, мислам, чекор дека оди напред, например, да се искорени тоа, нели така, во таа смисла. И мислам, многу е важно семејството, пак ќе речам. Најважно ти е семејството, пријателите, да се дружиш, никако да се затвориш во себе. Нема потреба, затоа што може секој пациент да биде. Нема тука избор, нели така? Значи, не сум само јас пациент, има безброј. Да не зборуваме колку им се случило на млади жени кои се бремени, па добиве рак на дојка. А има многу се спасиле на време, оделе цело време, додека е бремена, го посматрале канцерот на дојка. Па има дете, па се среќни сега, живеат на друг начин. И се исхрана, и све, и така натаму. Значи, треба човек во тие моменти не да седни да плачи, да се затвори себе си, него на повеќе врати да тропни, да разговара и да знае што е права слика, што го очекува правата слика. Не да се затвори, од плачење, седење нема ништо. Него секој ден да дознае со некоја жена што многу пострашно добила. Мислам, удар, да речам. Има жени по неколку пати се оперирали од канцер. Еве тука имам книга од една наша македонка која живее во Германија. Напиша минатава година книга «Јазол до срцето» на дојка, на матка е оперирана и така натаму многу интересна книга. Прв пат пишуваш, она не е ни писател, ништо, ама зборува за се она што го поминала. Сега оваа книга е преведена на англиски, браво, е преведена на германски, бидејќи живее таму.
И се спрема веќе скоро друга книга има напишана. Имаме и тука жени што истото го прават. И се надевам дека ќе допрат што повеќе до женските срца, мислам. Да добијат права слика за се она што треба да го поминат. Да. Имаме неколку премироци, двајца гледачи ке, кои што ке сават први ке добијат... Ќе добиваат оваа книга од Марија Джоджа Симона, Јазол до... На псевдоним е, Марија, ама се вика. Јазол до срцето, па така, првите 20 гледачи што ќе ги имаме, режија ќе вам замолам да ги вклучиме за да добијат оваа книга. Што ве промени? Откако ја победивте болеста? Односно, малку погрешно може би го поставив прашањето, што е она што сега ве промени ли ве болеста, победата над болеста, да ставате приоритети, нели да ги тргате небитните луѓе, ситниците кои што ве нервираат и така натаму, ве промени ли оваа победа на болеста? Ајде сега ти па после. Мене многу. Не дека ме промени клучно тоа што предходно сум била, туку ме врати таму кај што сум била пред десетина години. Не знам колку со кај нас јавноста се сеќава дека јас промовирав, јас бев уредник на испесанието комплетна, уметнички уредник долги години и сум писател што има издадено за себе многу книги што пишуваше позитивна психологија и сето тоа некако како да си го подзаборавив, замаена од убавината на светот западен и тоа е тоа што и со Филип правевме муабет, значи он се изликувал уште пред да почне да се лечи, исто како јас, исто како госпоѓата Томовска. Значи секоја приказна има повисока приказна која те турка кон таа приказна. Значи мене карциномот само ме доближил до тоа што бев претходна, ме вратил таму од каде што почнав. Не дека јас немало да бидам успешна таму каде што сум и бев. И во Англија бев многу успешна. Меѓутоа, ова што го работам е нешто што ми е блупринт на душата. Значи, нешто со што сум се родила како мисија да треба да го работам. Како што Филип го промовира канабисот како една прекрасна билка, што се спомнува, нели, научно е докажано дека има своји учинковити дејства. Во сите свети книги, стари, вклучително Библијата. Така. И сега... Неговиот пат е таков, значи требало болеста два пати да го потсети дека тој треба да го работи тоа што го работи. И јас за среќа ми дојде памет на време, па нема да има време да ме потсетува болеста. Пошто има, сега ќе кажам една смеја, минатиот викенд бев на Рейки Хилинг Левел 1, го взимав курсот. Не, сум била, ама не сум взела курсот. Така. И поздрав до Елена Антоновска и Дизер, страшно добра Рейки мастер. И она баш со незиниот речник вели вака. Животот ти удира прво чврга. Значи, се подесават ситни работи, несреки, болести. Не го сваќаш тоа што сака да ти го пренесе, па ти удира шамар. И тоа не го сваќаш, па ти удира бокс. На крајот ќе те фрли низ тераса. Значи, тоа се пораки кои стојат позади се што не се случува во животот. Барем јас така гледам на работите. Јас сум метафизичар и символист и мене ми е многу интересно да ги читам символите на универзумот и на тој начин комуницирам. И фала му на Бога, мојот начин на лекување испадна за мене одличен. Филип си имал негов протокол, госпоѓа Виолета си има нејзин. Најважно е само секој да се усклади со тоа што го работи. Да не викаш, е, сега отидов ваму, како јас кога дојдов во Македонија, ме оперираат тука, аха, да ве во Англија ќе ме оперираат сигурно подобро. Не, и нашите доктори се добри доктори, јас одлучив да им верувам и со самото тоа му давам порака на телото, ти ќе оздравиш после таа операција. И така и се случи. Да ги слушнам промените што настанале кај госпоѓа Виолета и кај Филип, ќе го вклучиме гледачот. Добар ден. Добар ден, повелата. Ало. Тука сме, добро е. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Вашето име? Моето име е Цветанка. Презимето ќе може ли или го оставивте веќе во режија? Малка Цветанка. Добро, за да нели имаме ваши податоци за книгата, како сте вие денеска? Ја имам два пати канцер, на двете дојки се ме оперирани. Едната 2008, а втората 2011. И така живеам уште. Не сум употребувала никакво влек, ни терапија, коста не ми падна, а без со првиот канцер, шести стадиум, не знам како, ме остави валјда Господ за мака, да се матам повече, да страдам. И така. Важно сега се поминало. Све, тога, здрави и живи сте, тоа е... Проблеми. Так, тоа е најважно. Оваа книга која што имаме тука... Само ке... дали се, од каде се јавувате?
Од Куманово. Е, супер, добро. Блиско сте, ќе треба да ја подигнете во приемницата на Канал 5 или се разбира некој роднина доколку живее во Скопје во ваше име да дојде и да ја подигне книгата. Благодарам многу што ни се јавивте. Иако имаме Бубе тука уште еден гледач, бидејќи да, имаме две книги, кажавме така да го вклучиме веднаш. Добар ден. Добар ден, Канал 5. Да, повелете, во програма сте. Се јавувам од Прилеп и сакам да исконтактирам со господинот Филип. Ако може да ми го остави бројот на телефон, сакам мал да се слушнам со него и некој совет да поберам. Ај, полесно е вие да го оставите вашиот. Може така? Може така, ама не било смисла за сите други што ме чекаат. Стварно, значи, ако не е тајна, ако не, ја ќе го оставам телефонот. А не сите да трчат кај мене. Значи, не знам што да ви кажа. Помогни. Ај, чим сте јавила, да, некој сте. А оставате го бројот вас и од Варизија, па ќе му го дадеме на Филип. Ви благодарам за јавувањето. Ајде уште еден гледач, ако има, за да доделиме и ова последна книга. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Дали сте тука се уште? Да, добар ден. Е, добро. Вашето име? Поздрав. Бидете борци, секој поминуваме по нешто, секој имаме во животот некој попреки. Сето тоа мора да се надмине. Животот е таков, секој има препреки, али тие препреки не прават се појаки и појаки, нели? Така, да, кажете ми само дали оставивте податоци во режијата? Не сум оставила, ќе оставам. Так. Од каде се јавувате? Не сум оставила, ќе оставам, а можам и да оставам тука телефон. Вака, оставете податоци во режија за книгата и ќе може да се ја подигнете во пријавницата на Канал 5, а следен пат кога ќе се слушнеме ќе го намалувате тонот на телевизорот за да можеме нормално да искомуницираме со вас, односно за да не слушате подобро. Благодарам многу за јавувањето. Застанавме до она што ве промени госпоѓа Виолета, па Филип, ќе се надоврзаме. Јас морам да кажам дека мене многу ми помогна својата професија, песната. Да, во едно интервју кажавте дека секое појавување на сцена ви го продолжува значи, животот. Минутите што сум ги поминала на сцената, мислам, ми го продолжува животот. Затоа што тогаш во тие минути не мислиш на болеста, не го мислиш на работата. Многу е важно, значи, и да се оттргнеш од мислите. Поминала хемотерапија, поминала. Немаш други проблеми. Убаво е да се оди на контроли. Мислам, мора тоа да се направи. И тоа да го правиш без страф некој, дека нешто се случува. Ако има нешто, се чувствува тоа. Ако нема ништо, без разлика, од време на време да одиш на контрола. Така да јас одев првите години на 6 месеци на контрола, секогаш беше супер. И престанав после. Мислам, толку беше. А да, после 5-10, како да, години мислам, сте смета дека сте излечени да. Комплетно. Така да, мислам, на вистина, мислата е многу важна. Што ја носиш со себе. Да ги почитуваш луѓето. Сега дали тие те почитуваат исто или не. Не можеш кантар да имаш за тоа. Твоје е ти да ги почитуваш. На секого да му кажеш, ако некој успех има, да му честиташ, мислам, зошто да не. Да не се оптоваруваш со ништо такви работи. Сепак, најважно ти е семејството и сите луѓе околу тебе, тоа го чина заедно животот. Сам не е интересно да живееш, нали? И да се повлечиш, да се затвориш. Многу е убаво да имаш едно големо срце, би рекла. Ние едно време имавме и таква награда, големо срце. За некој хуманост која ќе направи, некоја, мислам, имавме подарок големо срце. Може би пак тоа ќе го направиме. Да, и треба. Да. Филип, ќе те промени нешто? Ета, казавме дека си бил релативно млад, 15 години. Тогаш, сега кога ќе, нели, кога ќе погледнам назад, ви кажав на полошо ме промени односот на другите да шо ме разгалија. Значи, сериозно. Усредно книга не отворав, пошо професори да ме, нели, исто така ме пуштаа, ми гледаа ни с прсти и така натака.
така да тоа првото беше може негативна промена. Сега вториот пат, со се цел активизам што го правиме, нели, за легализација на канабисот, ме промени многу, ми ги отвори очите многу, да знам дека све што шета на две нозе не е човек, и да се пазам, и да не видам толку наивен. Значи, мислам дека сега... Благодарни са луѓето? Посебно, не би сакал за тоа да дискутирам за благодарен или не, заради тоа што немам ништо убаво да што да кажам. Реално, со секоја чест на сите исключаци... И оние што си ги спасил, што си им помогнал... Верувате, значи, да не спам нека се жалам сега, ја кажам фактичката ситуација да како што се случува. Морам случка да кажам, значи, случајно, не случајно, со здрженијево, пративме примероци во Израел од една наша сорта македонска, што расте диван из Македонија. Кога ги добивме назад податоците, кога значи, научници од Израел ни кажа дека таа сорта е одлична за третирање на епилепсија кај деца, ние тоа јавно го ставивме на нашата страна, со локација каде расте сортата, со рецептот како се прави. Тие луѓе, има луѓе кои имаат болни деца, кои свесно им објаснува што како да прават, да дознаеме после 2-3 години дека зборат за нас дека сме преваранти, дека го прават тоа масло кое од сорта која расте без пари во Македонија и го продаваат по ужасно високи цени. Значи, тоа не е еден случај, такви има многу. Пун ми е инбокс со закани. Има, значи, ќе продушам, значи, сега ова принципот што го кажува Јована, ќе изкочам од него, така не би сакал на повеќе да дискутирам на оваа тема. Тоа што ме промени е, ви кажав, да видам како свет живеам. Зашто пред тоа, валјда, не знам, бев тептен до основно школо, бев одличен ученик. Титов пионер и малци ми излажа, не, ја уште верував во честен Титов пионерски збор до 32-3 години. Ја уште верувам. Сите веруваме, да, ја уште верувам, дека има честни луѓе. Верувам јас сам, а гледам дека малце само сме учеле школу изля. Но има честни луѓе, дефинитивно има, има честни, да, честни луѓе, да, кои што и се значи, благодарни. Да, значи нормално дека има честни, ова беше искуството ви кажам, да, иначе нема да сум тука да нема и нормално позитивни луѓе кои помагаат и разбираат. Филип си најголемиот иницијатор за легализација на канабисот, се легализираше на некој начин преку појавување на еден продукт, односно два продукта во промет. За колку е тоа ефикасно или неефикасно нема да зборуваме. До каде е са ситуацијата? Вака, ние учествувавме како здружение, минатата влада не викна, или направи работна група, бевме на неколку состаноци, реално не послушаа со тоа што во тој момент Македонија го имаше најдобриот закон. Не викам дека е добар, него во моментот беше најдобриот закон во, па може и, не знам, од повеќето земји кои имаат некако регулирано пристап до канабис. Значи, кај нас со законот кога се смени, се дозволи компанији да садат, што реално го нема во многу држави, каде што е на некој начин легализирано или на некој начин регулирано, така да имавме многу добар почеток со законот. Нормално, малце беше на брзинка донесен, можда и кампањски, има многу недостатоци. Битното е што ние како здружение бевме изненадени зашто имавме многу барања. Нашите барања, единствените кои беа прифатени беа да може компанији да садат, да нема горна граница на на процентот на THC во екстрактите или во лекот и да има клинички истражувања во Македонија, значи да има дозвола за клинички истражувања да може да се вршат. Тоа е супер основа, ама се уште е многу далеко од тоа што треба. Тука застане се? Да, сега морам нешто да напоменам, зашто има други здруженија на граѓани сега што се појавуваат и други активисти, кои реално не се баш запознаени со темата и исто така многу наивно и кампански рипаат за легализација и така натака. Како треба да се легализирам, можам само да ви кажам дека не е ни крива толку многу нашата држава, или фарма мафијата, или политичарите, заради тоа што Македонија е подписник на еден договор на Обединети нации од 1961 година,
каде што канабисот како, нели, како субстанца или како растение е ставено во класа број 1 на други. Автоматски нема никаква медицинска вредност и е, нели, сегде забранета субстанца. Значи, секој што во Македонија мисли дека може да се смени законот и да се легализира марихуана, многу се лаже. Значи, мора луѓе да се едуцираат што точно треба да бараат пациентите. Да, значи, ние не може да менјаме договорот од Обединети нации ни како здружение, ни па како држава. А, најбрз начин, значи, секаде кај што овој проблем сега некако пробуваат да го решат, е да се возможи пристап на тие што им треба канабисот. Тоа е всушност да борбата сега за точно, на... точно. Многу е далеку да збориме за легализација, зашто тоа не зависи од Македонија. Тоа зависи од Обединети нации, да. А секој што тука лаже по луѓе дека ќе легализира, мислам тоа ви зборам, не лажале многу политичари и така натака. Значи затоа ви кажав, ева ова променава, таа наивноста малце ни помина. А сега гледаме точно што се случува, има луѓе што седнуваат на маса да се договориме, ама уствари они седнуваат за да не се договориме. Има многу лоби групи кои сега гледаат, нели, големи пари во ова. Интерес. Многу е лошо што истите тие беа најголемите противници, да, за воопште за користење на канабисот. Мислам, каде се сега сите оние наши стручњаци и доктори кои не убедуваат дека канабисот е дрога, нигде ги нема. Па нели имаме издруженија за епилепсија? Вака сега, од една страна приметив дека лозјето го чува стравот и уствари на основа на тој страв што ни е перен мозок многу долги години пред тоа, се уште функционира ова канабисот да е забранет. Има многу луѓе кои буквално починале без да пробаат, а го имале до него од предрасуди. Значи, меѓутоа има што го пробале и што се излечила. Секој со својот пат, значи, секој со својот пат. За законот во моментов треба да се менува, само многу побитно е некако да се регулира пристап на пациенти до екстракт или до самиот канабис. Додека, нели, не видиме понатака што ќе се случи на светско ниво. Значи, ние тоа не може да го решиме. Друго што сакав да кажам е дека... Еве, значи, пример за тоа е, во Холандија канабисот не е легален. Во Шпанија канабисот не е легален. Тоа секој што ќе ви напише на интернет, нели, и такви... Кај нас луѓето се падат на наслови. Во Холандија е регулиран пристапот на корисниците. Иначе канабисот е нелегален. Во Шпанија е регулиран пристапот на корисниците. Канабисот е нелегален. Значи, сакам... Таа е таа борба што сега... Таа е таа борба што правиме. Морам само да напоменам... Како соработувате со другите здруженија? Се поддржувате? Веројатно дека едно здружение како малце зелена алтернатива... Малце болна тема. Само накратко една реченица. Да, малце болна тема. Јавно, значи, се случуваат многу работи кои јавноста не ги гледа и има многу ниски удари и не би сакал за тоа да зборам, нели, за друго сме сега тука. Така. Как, за позитивни работи. Не, чисто мислав дали се поддржувате, затоа што заеднички можете многу повеќе да добиете отколку... Па не има поддржување, че вака, се случува. Можам да кажам дека поддршка се изразува со акција, а не со зборови. И тука би завршил со на таа тема. Така. Ги слушнавме приказните на нашите тројца денешни гости кои што се во овој трпезарискиот дел. Меѓутоа имаме успешни приказни и веднаш зад мене, Ване? Да, ете, пред да го завршиме и ова наше денешно дружење и ова наша отворена програма, ќе поразговарам и со Младен и со Марија во врска со Скопје 2017-та, неодамна одржана конференција и работилница за студенти од Факултетот за туризам и угостителство. Зборуваме и за манифестацијата Вкусија Газибаба, но и за сите дополнителни успеси. Тука ни се и Александар и Ивана, кои што веќе ви ги представивме убаво. Од режија ќе ги замолам додека тече разговорот да ги погледнат
погледнеме и сите фотографии, овие први кои што удат се од меѓународна конференција. За неа кој ќе ни каже нешто повеќе? Може вие, така? Сите знаат. Може, ние сите заедно. Всушност бевме дел од сите овие настани кои се случува во изминатиот период. Пред да продолжиме, јас би сакала да кажам искрена поддршка и огромна поддршка од наша страна за гостите од другиот дел, што би сакале, например, и да остариме соработка во иднина и так. Би можеле да помогнеме во иднина. Така. И гледаме сега фотографиите од меѓународната конференција, така? Точно така. Ова е конференција која се случуваше по втор пат. Станува збор за втора меѓународна конференција и работилница за студенти по туризам и гостителство. Така. Организатори сме ние, студентите на Факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Така. Имено, како што напомена, по втор пат. Целиот овој настан е замислен на тој концепт што правиме два дела, кои се во кои всушност ставаме акцент на два дела, тоа е едукативниот дел и делот за кој е наменет за работилница, односно практично да се види тој едукативен дел. Така. Оваа година имавме предавачи од Македонија од странство, може да ги напоменам професор доктор Дејан Методиевски од Факултетот за туризам и бизнес логистика, Тиаго Ферейра од Србија за млади, Джеймс Кенел од Универзитетот Гринвич од Велика Британија. Овие други фотографии не се веќе од претпоставувам на преворот Гастромак, така? Да, точно. Од каде што се вративте со голем број на медали, голем број на дипломи, делот тие се тука, така? Ете, за тоа може повеќе Марија да ни каже. За Гастромак искрено би сакала повеќе да зборуваат Александра и Ивана, пошто тие двајцата беа дел од Гастромак заедно со Кристија, нашиот колега. Што треба многу да се зборува, еве само ќе покажеме што ни подготвија барем дел тука. Да, тоа сепак не е нешто што го правиме на надпреварот, но можем да кажеме. Но само покажува зошто сте биле дел од надпреварот и зошто сте зеле толку награди, така? Така, ние на надпреварот се надпреварувавме во 4 категории: пилешко, риба, национални јадења и десерти. Така. Значи освоивме сребрени и бронзени медали. Надпреварот се одвиваше 3 дена од 24 до 27. Така. Не знам што друго да ви кажам. Се помина во... Се е кажано. Што гледаме вака добро сервирано, се е кажано. Е, сега предпоставам дека Марија ќе ни зборува за тоа што се случи во Газибаба, односно за вкусија Газибаба. Да, настанот вкусија Газибаба. Исто така го организираме ние студентите од Факултетот за туризам и бизнес логистика. Имаме фотографија од таму. Гоце Делчев Штип. Ова станува збор за првата работилница која организираме ние студентите за средношколците од по гостителство во Република Македонија. Значи во простори на Факултетот за туризам и бизнес логистика во Скопје се одржа неколку предавања на тема на иновации на во угостителството и пекарството. Имавме повеќе предавања каде што учество зема школи од Република Македонија, како што е средното училиште од Скопје, Штип, Крушево, Крива Паланка. А потоа исто така за нашите средношколци приредивме еден коктел за да можеме да се дружиме и подобро да се запознаеме. Така. Ви посакувам уште многу успеси, претпоставам дека ќе ве гледаме уште многу во студиото со нови медали и нови дипломи. Се надеваме. Како што ги имавме овие тука, ќе може уште еднаш камерата само да ги фати и се разбира кога ќе добиете некоја убава идеја да ни изготвите уште нешто вкусно како ова денеска. Се надавам убаво се поминавте. Велат оние кои што готват помалку зборуваат, повеќе сакаат да си ја вршат работата и да готват, но моравме нешто да ве прашаме за да ги споделиме вашите успеси. Ви благодарам, дечки, за гостувањето. Ние ви благодариме на вас. Уште една успешна приказна беше ова Бубе од овој дел на нашето студио, а имаме вистинско време. Јас ќе те оставам да не ви се мешам премногу, да го одјавите разговорот. Благодарам на нашите гости денеска од мое име и од името на целата екипа на Канал 5. Бубе? Така, се надеваме дека ќе имаме уште успешни приказни во отворената програма. Ајде сега од добрата на редослед некако ќе го завршиме муабетот. Нешто што го напомена уште на почетокот од емисијата околу она што се случува на фармацевскиот факултет. Да, би сакал да кажам, значи, дека еден од проектите успешно завршени, за кој може највише се трудевме, беше да, значи, додека уште не се донесе закон или некако да се регулира канабисот, има огромен црн пазар, кај што, нели, се продаваат екстракти од канабис и така натака, многу луѓе се излажани, многу луѓе плаќаат огромни цени, многу луѓе не ни добиваат екстракт од канабис, да. Успеавме да не ги убедиме, него да им ги
да ги придобиеме на наша страна, некои од стручњаците од фармацевски факултет, така да може сега, значи тоа е, посебно сме горди на тоа како здружение, може секој пациент кој нелегално ќе најде масло на улица, може да иде на фармацевски факултет и да го провери, да знае што купил. Тоа е првиот чекор за заштита на пациентите. На тој начин, само да ви кажам, значи, тоа исто така програма, на тој начин ќе може државата да види колку масло се користи, зашто едноставно тоа е првото намигнување на државата кон пациентите, кај што малце ги привлекува, а не ги прави криминалци, него ги привлекува да види што е работата. Значи, изработен и анкетен лист, така да нормално со шифра, нема име и презиме оставање. Да. Значи, човекот што сака да направи анализа, во факултетот му ја прави анализата, му кажува што има, нормално тоа кошта како и секоја анализа, тоа ќе ви го кажа таму на факултет, ама човекот за возврат треба да остави податоци, значи анонимни, каква диагноза има и која болест. И би било пожелно истите тие луѓе нели со секоја нова анализа ако купат ново масло или сами си го прават. Да, кога веќе даваат огромни средства. На тој начин барам да проверат државата, што ги даваат. И стручњаците ќе знаат точно што се случува на терен и колку се користи. Колку се користи? Дали воопшто помага? Еве не мора нас да ни веруваат. Да. Точно, дали воопшто помага и кои концентрации помагаат? Зашто многу од производите што се во моментов во аптеки се со толку ниски концентрации што може да ги споредам со чаша вода. Така да види стручната јавност, не паталците, кои концентрации на канабиноиди помагаат. Значи тоа ќе биде, тоа значи ова све со анализите е добро и за пациентите и за државата. Право, се надеваме дека МВР од страна само ќе гледа. За крај, што совет ќе им дадаме на сите оние што минале, што минуваат низ една ваква болест, без оглед дали станува збор за малигна или не, што ќе им кажеме на нашите гледачи? Што ќе им порачаме? Да бидат силни кога ќе дознаат за својата диагноза, да се борат, да го сакаат животот, затоа што е тоа најголема верба, всушност, нели така? Животот е краток. Јас на 38 години, значи, имав канцер. Ама имаме деца болни, доста. Имаме помлади жени. Значи, не одат годините која си повозрасен, пак ќе се разболиш од канцер. Значи, проблемот е што сега многу млади заболуваат. А да не зборуваме за нашето загадување на воздухот и така натаму. Значи да го сакаат животот, да одат сепак додека се здрави на некои контроли, како што е жената, само преглед на дојка и така натаму. Има уште многу други прегледи што може да се направи за да осознаеш дали си здрав. И тоа е правиот пат за да знаеш дека си добар. Јована? Истото ќе се надуврзам на госпоѓа Виолета Томовска. Стравот е, носи многу поголеми живот има однесен од колку што има карциномот. Јас одговорно тврдам ако се прави аутопсија на сите починати дека ни 10% не починале од болеста, починале од многу пропратни ефекти. Голема благодарност до госпоѓа Виолета Томовска што ми дозволи да учам од неа за поддршка за групи за сетирање. И јас сум многу среќна што нашата група за поддршка на пациенти со карцином љубов ќе соработува со Животна искра. Ви благодарам на сите за гостувањето. Се надевам дека им дадовме надеж и инспирација на многу наши гледачи, особено оно што последно го кажа Филип, дека сите оние што набавуваат масло, дека тоа може да го направат на фармацевскиот факултет, со оглед дека плаќаат големи пари, а не знаат што добиваат. Се добивме и благодарница од студентите кои што ги имавме во нашата кујна денеска. Благодариме за тоа, благодариме за нивното гостување во денешната наша емисија. Еве како тоа изгледа кога
некој ќе се сети и на вас. Им благодариме уште еднаш, благодариме и на вас, драги мои, што денеска не дружевте во нашата отворена програма, изминати ве 4 часа. Ви закажувам повторна средба за следната недела, нормално од понеделник до четврток, нашиот термин е од 10 до некаде 10 на 15 минути пред 14 часот. Новите теми веќе се подготвуваат, новите гости, новите содржини, така да ќе ни биде интересно. Сега останува да ви посакам да имате убав викенд, поминете го вашето слободно време со Канал 5 и уживајте во нашата програма. Приятно!